Задолжителното изјаснување за национална припадност во матичниот извод ќе биде оспорено пред Уставниот суд. Од партијата Левица велат дека ја подготвуваат представката, со реакција нова и од Демократскиот сојуз. Председателот Павле Трајанов го повика министерот за правда Кренар Лога да го повлече упадството, бидејќи како што вели има последици и злоупотреби од страна на Бугарија. Ке се злоупотребува и натаму овој податок од страна на Бугарија, Бугарска асоциација и здруженија, и на тој начин ќе го олеснат патот за стекнување со бугарски пасош. Мислам дека треба владата да расправа за ова прашање, инаку неспорно е дека ваков податок имаше обид да се внесе во личната карта и во пасошите. Имаше широка расправа во парламентот и тоа тогаш усугласиме став дека апсолутно не е тоа европска категорија. Премиерот Димитар Ковачевски пак веќе разговарал со пратениците и оценува дека се потребни измени на законската регулатива за матична евиденција и усогласување со европското законодавство. Потврди дека упатство од Министерството за правда донесено врз основа на законот за матична евиденција од 95-та година. Поред министерот Османи пак целта на изјаснувањето за националната припадност е да се заштитат малите етнички заедници, особено при вработувањата во јавниот сектор. Во бугарските повици пак гледа само провокација, но не и реална опасност за злоупотреби. Тоа провокација, отколку што има реална опасност за некој тоа да го злоупотреби. Мислам, пописот е најанонимниот процес, па толку се, колку што се, толку се. Ова е многу појавен процес, отколку пописот. Универзитетскиот професор Борче Давидковски за Телевизија 24 оцени дека упатството на министерот за правда е неуставно, не е европска пракса и дека е преседан, а дека националната припадност е автономно и субјективно право на поединецот и никаде во светот не може да биде облигаторно.